Не грижа за пациентите, дури некои препуштени сами на себе, а за починатите да нема кој да ги извести домашните. Со овие квалификации за клиничката болница во Битола, денеска пред нашата камера излегува најблиските на 79 годишниот Трајко Бојовски, кој во понеделникот почина во интерното одделение, а до денеска домашните нема добиена отпусна листа, ниту знаат од што почина. Починатиот, како што велат неговата сопруга и керка, со страшни болки и голготи, неколку пати приман, повраќан и после повеќе сати на тегања со докторите, во неделата бил примен во интерното одделение. Примал само симптоматска терапија, како што ќе рече керка му, а другиот ден дури го нашле врзан, откако еднаш веќе паднал од кревет. Мажот ми цел изврзан. Како на бесилка, вака рацете врзани за кревето, едната и другата, и провиснати надолу, и нозете врзани, расчекорени едната и другата, и јас се запрепастив. И одам сега во салоно, барам сестра, нема. При втората посета до вечерта, домашните го нашле мртов, без предходно да бидат известени, и според нив, никој ниту го погледнал. Како може тука ве се слеква, облеква, луѓе влегват, излегват, персонало се сменва, никој нема. Кога сфриштив ме дојде, а после сите во вауна, меѓутоа беше веќе касно. Три пати ше ги побарав, три пати беа во истата соба, собрани заедно од болничарка, сестри и дали имаше доктор, не знам, важно, беа сите собрани купче во салоно, бомба да фрлиш. Керката вели дека болницата е во колапс, а персоналот е тотално незаинтересиран за болните и сите се плашат да не закачат корона. Болницата не функционира. Тотален колапс, таму единствено што функционира обезбедување. Оделенијата се празни, ништо не ни дадоја, ништо не ни известија. Пациентот починат, немаше мобилен телефон, не поседуваше. Оставивме два наши мобилни телефони за контакт, апсолутно никој не контактира. А нивни број за контакт не дават ние да контактираме, да прашаме за пациентот наш. Значи, во која држава, во кој систем Филипче ова го развива? Кое здравство и која клиничка болница? Од клиничката болница денеска не беше возможно да се добие мислење за овој случај. Меѓутоа, некои лекари неформално велат дека тука се е подредено на пациентите болни од COVID-19 и дека сега и одделот за физикална терапија се подготвува да ги прими евентуалните пациенти. Меѓутоа, барем са сега точна бројка колку пациенти со корона можат да бидат примени, не се знае како да е класифицирана информација, а на починатиот ниту му направиле тест за евентуална проверка.